nach FetLife! Dobar den. Zdravo, dečko. Kako ti rabotat firma va tebe, more? Dobro ti rabotat, gledam. Koji si be ti? Ja, koji si? Ne me znaš. Od tuka su, od gradov. Ama nemaš i dano ti okrit ovde mnogo izgledat. Odkazaš da ki imam firma? Jas ne ke znam, ama. Ja šo znam, nikoj ne znaj. И добро со тоа тендеро што го зедовте, знам, е туку, ајде, нема трска. Снушти како си помина? Каде снушти? Каде? Ем таму кај што беше, ема. А? Кој си бе ти, батка? Афе, кој си? Тука со од градо, градски човек, убав човек што ги велат овде кај нас, ема. Убав си помина, бе, добро. И јас ти поредов убо да ти кажам, знаеш шо, сношти ше една слика шо направив, знаеш каква? И таа ќе вреди, ќе иземам, мислам, едно 30.000 евра ќе иземам. Алло, алло ти. 20 до 30. Алло, ти и вера. За тебе таа слика мислам дека е одлично, 20.000 евра, шо се? 20.000 евра да ти дам за слика на, знаеш шуба слика е? Ја ти дам 20.000 евра за слика тебе. Кој си ти, Пикасо? Кој си ти? А, не су Пикасо. Леонардо! И тоа да знаеш, по 20.000 евра не ја давам сликата, ја ти кажвам. Не, добро, не ја дај, одлично. Ак не да, ак испод 20.000, ак треба ќе ја поклонам, на жена ти ќе ја поклонам. Како на жена ми ќе ја поклониш? Ак не земам 20.000 евра. Шо слика е бе тоа? Слика бе, те слика в тебе со швалерка на косе пропелката, он нема. Шо слика? А јас... А су кој годен е су што годен, море, ама. Ти велам јас, не е многу паричка тоа за таква фирма, за кој як бизнисмен кој шо си. Види ги, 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 види ги